Ако бидам циничен, господин Ацевски, ќе кажам дека само Катица Јанева добила поголема поддршка од вас. Па јас се надевам дека нема да ме снајде судбината на Катица Јанева. Ако Државниот завод за ревизија се раководи од начелото на материјалност, тогаш зошто со години најголемиот потрошувач на народни пари, Електрани на Македонија или поново Електрани на Северна Македонија, не била предмет на државна ревизија? Се надевам дека акционерското друштво Елем ќе биде предмет на ревизија, односно ќе биде предвидено со годишна програма за 2021 година. ДУИ, кога прикажувала како се финансира, од каде, како го водела сето тоа, практично лажела. Сега, дозволете ми мене јас да го толкувам тоа, а сето тоа останува само на ревизорскиот извештај. Зошто мислите дека ова не било основа, да речеме, јавното обвинителство понатаму да постапува, да отвори истрага? Јас не би го употребил тој термин лаже, меѓутоа, не гледајќи го само утврденото и напишаното во ревизорскиот извештај, треба да го погледнеме и она што значи системска слабост, искажано по даденото мислење.